Излевање на реки, голема материјална штета, поплавени подруми, паднати дрвја. Ова е сликата по силното невреме кое зафати неколку градови во земјата синоќа. Од последиците надлежните имаат полни раце работа. На терен екипи од комунални предпријатија, противпожарни служби и граѓани. Сите со една цел, да се спречи уште поголема штета. Невреме имаше во Кавадарци, Росоман, Прилеп, Охрид. Од Центарот за управување со кризи велат дека била побарана помош од нив да се обезбеди механизација. Објаснија дека во Прилеп излевањето на речното корито всушност е проблем кој трае подолго време и е предизвикан од недостигот на канализации. Потенцираат дека уште пред 15 дена предупредиле дека денови век има нестабилно време со поројни дождови. Причините поради ваквата појава кој што често се повторува е пред се недоволниот капацитет на атмосферската канализација, но и недоволниот капацитет на фекалната канализација, оному каде што нема атмосферска канализација, но и нечистите терцијални канали, оние мали канали кои што минуваат пред куќите, пред домовите на луѓето и делумно нечистите корита на локалните реки, како што е случајот во Прилеп. Поради невремето што го зафати југоисточниот дел од Охрид во реонот на селото Трпејца и село Дубаништа, проследено со големи врнежи, дојде до формирање на бучини води, што предизвика излевање на вода, земја, чакал и посетни камења. Сообраќајот на регионалниот пат Охрид-Свети Наум беше во целосен прекин, но ЦУК денеска информира дека патот е веќе прооден. Прилепските јавни предпријатија пак заедно со пет екипи од синоќа се на терен. Испумпуваат вода од подрумските простори на неколку куќи во пониските делови од градот. Се интервенира и на излејаната вода од Дабаничка река и на изиниот канал. Пријавени се и штети предизвикани од струен удар. Поплавени се и 10 објекти, најмногу подруми, поврнежите и во територијата на општина Кавадарци. Како што информира градоначалникот Митко Јадничев, веќе се работи на нивна санација. Тој упати апел граѓаните да бидат внимателни. Службите на ЈП Комуналец Кавадарци покрај интензивното невреме од дожд кое го зафати Кавадарци, работат на чистење на патот во Катуниште, Бошавијата, Моклиште, Глишик и многу други локации во Тиквешијата на кои постои опасност од одрони. Се замолуваат граѓаните да бидат внимателни. УХМР пак најавува нови врнежи и нестабилно време, кое ќе се задржи подолг временски период. Нашето подрачје се уште се наоѓа под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, така што и денес и утре во попладневниве часови ќе имаме на повеќе места нестабилно време, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а локално ќе имаме и поинтензивни процеси во форма на невреме, значи со интензивен пороен дожд се очекува на места во времето на нестабилноста секако да наврни поголема количина на воден талог, силни и чести електрични празнења, силен ветер и појава на град. И со почетокот на новата работна седмица, овие максимални температури се нешто под просекот за веќе за месец јуни, се движат некаде од во интервал од 21-виот до 27-виот, 28-виот степен, значи варираат секојдневно за 2 до 3 степена, а ваквото време ќе продолжи и во новата работна седмица. Иако летото е пред самиот прак, според најавите на метеоролозите, летните горештини се уште не се на повидок.